Османи на мала врата најавува предвремени парламентарни избори во Македонија. Сметаат дел од аналитичарите, толкувајќи ја изјавата на министерот за надворешни работи, кој рече, за неколку месеци Македонија ќе го има првиот премиер албанец. Политикологот и аналитичарот Анасовски вели дека ова е пробен балон на интегративците да најават избори, оти внатрепартискиот раскол се зголемува и ДУИ ја губи својата моќ. Атанасовски потенцира, секој пат кога се ближат избори, партијата на Ахмети игра на картата национализам. А симптоматична изјавата на министерот за надворешни работи Бујар Османи, кој воедно, како што кажавте, е претседател на Чирскиот огранок на местото на Изет Меджити. Таа изјава имплицира две работи. Прво, дека ДУИ веќе веројатно се спрема за избори, бидејќи до сега ДУИ имаше еден вид на внатрепартиска пресметка со така наречената огнена група. Од друга страна, секогаш кога ДУИ настапува воочи избори, прибегнува кон националистичка реторика. Морам да напоменам дека таа изјава се надоврзува и на изјавата на првиот вицепремиер и човек од најголема доверба на Али Ахмети, тоа е Артан Груби, кој пред само неколку недели директно упати покана или, така да кажам, политички фрли ракавица до лидерот на опозицијата Христијан Мицковски, каде што кажа, еве, ВМРО нека се вклучи во изгласувањето на уставните измени, потоа втора точка ќе бидат предвремените избори. Мицковски беше дециден дека овој парламентарен состав нема мандат да прави уставни измени. Но идејата на ДУИ за предвремени избори датира и од претходно, но преку подискретни чекори, смета аналитичарот Клековски. Точно е дека може да се толкува дека ќе има предвремени избори порано од тоа што се најавува, бидејќи и ако владата негира дека ќе има предвремени и ќе бидат во редовниот термин, тие и ДУИ и СДСМ се спремаат за предвремени избори со повеќе постапки, вклучувајќи еве и последната за зголемување на минималните плати. Буџетот е димензиониран коруптивно, клиентелистички за да има избори оваа година, така да не би требало да не изненади и тоа ќе зависи од тоа дали позициите на СДСМ и ДУИ се влошуваат. Доколку нивните позиции се влошуваат, тие ќе сакат да го пресветнат тој процес на влошување и да излезат на предвремени избори, бидејќи веројатно следната година би било уште полошо. И Клековски се надоврзува на Атанасовски. Вели дека ДУИ почнува да мафта со својата националистичка реторика, во обид да ги консолидира своите редови, бидејќи расколот во ДУИ ќе го намали гласачкото тело на интегративците и предвремените избори се идеално решение за да се воспостави ред во партијата на Ахмети. Дека изјавата на Османи може да се толкува како најава за избори годинава, е и законот за техничка влада, во кој стои дека 100 дена пред одржување на избори треба да има технички премиер, кој според договорот на Заев и Ахмети ќе биде албанец. А Османи најави дека албанец премиер ќе има за неколку месеци, а редовните избори се планирани за наредната година, односно за 12 до 16 месеци од денеска.